Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Добро вечер. Ноќен експрес. На 77, 21 часот, второ издание за ова недела, денеска сме среда. И второ издание дебатно. Првата дебата беше во средата, еве сега. Во среда исто така имаме дебата, во понеделникот правевме пресек на првите 7-8 дена од кампањата. И што вели пресекот, Батестоле? Пресекот оние кои што сака да го слушнат, Никола Димитров, Сашо Клековски и Рамада Рамаданиме, ке ги слушаат во 51-то издание на Ноќен експрес. Можат на пресек, YouTube, можат репризи и така натаму. Кои се гостите, Петрит? Вечерва имаме една малку, еден малку невообичаен сетинг на тема. Во студио ни се поканети представниците на политичките партии на албанците, т.е. на коалициите, четирите главни, да речеме, кои што се надпреваруваат во тој блок. Со нас во студиото се Орхан Муртезани од Движењето Беса и Бујер Абази од Алијансата за албанците, односно коалицијата на Движењето за реформи во ДПА, Унитети и дел од НДПС, а не знаеме кој е со печат, кој е без печат таму, но во секој случај НДП е дел од коалицијата, а дел од НДП, ако не грешам, Муртезани, се кај вас во коалиција, така. Тоа е едното крило. Да. Чи кај вас интересно, измешано е се и кај оние кои што ги следат македонските партии, тие тешко може да се снајдат. И кај вас е така? Мислам дека не е толку умешано, меѓутоа динамиката во албанскиот политички блок е поголема и поразлична понуда и се очекуваат подрастични промени кај албанскиот блок, одошто кај македонскиот блок, условно кажано. Една мала на резултати или на... И понуди, и резултати, и политичка динамика, и новитети, и се. Само една мала корекција. Моментално јас сум портпарол на коалицијата Релиндиме Бес или Преродба со Бес. Така, значи на двата субјекти кои што се дел од таа коалиција. Малку неджентлменски од наша страна што не ја вклучивме веднаш господја Абази, но... Работите во Македонска пошта, ако не се лажам. Значи, во јавно предпријатие. Да, веќе 17. Дали се рефлектира тоа што сте кандидат на вашата работа, притисоци, нешто такво? Не би можела да кажам, бидејќи нема да биде праведно, затоа што немам никакви притисоци. Јас имав добра соработка, бидејќи во пошта се работи професионално, значи политичката кариера не би требала да влијае, мада не можам да кажам дека не влијае во однос на поставување на раководители на различни работни места. Меѓутоа, за периодов, додека сум ангажирана со кампањава, немаше апсолутно, имаше поддршка дори. Да ве прашам, вака, ве представија како мощна и елоквентна, научно подкована, чинам дека имате научна титула, така? Па да, јас сум инженер на поштенската технологија, тоа го заврши 1990 година во Загреб. Тогаш студиравме бидејќи беше нели Југославија и после имав завршено економскиот факултет тука во Скопје и имам магистрирано на економскиот факултет. Заграли е, каде ве крие до сега? Имавте предходно обиди во политиката да се вклучите во некој друг субјект? Имав, тоа беше далечната 1996 година, значи кога ние се уште беше период на преврзување на партии ради идеологии, не ради материјални добра, така што се случи по-касно.
Тогаш бев кандидат на Обштината Газибаба за председател на, односно градоначалник, и тогаш господинот Косе Трајановски ме победи. Меѓутоа, после тој период, нели си имаш некои потешки периоди во целиот регион? За кој политички субјект се натпреварувавте за ДПА? Да. Го немаше Дуги тогаш, ни други мисла. Односно, преспоритетот беше, да, точно. Меѓутоа, после дојда некои други времења што го потресоа целиот регион околу, дели знаеме војната во Косово, 1999-та, после дојде војната во Македонија, после дојда некои други субјекти кои ни влеваа надеж дека ќе направат некои подобри промени, меѓутоа тоа не се случи. И зато се најдов сега во ситуација да, еве, нешто се потрудам да сменам. И нашиот слоган е, нели, промени на подобро. Така да се најдов во групава како член, односно како кандидат во првата единица за пратеник, да. Да, и во моментот се водиме кампањата. Загребска школа, спомнете, таму нема поетничка основа, да. Не се делат. Сите што завршиле во Загреб, и Тришковски има завршено таму. Милијан Фетај, мислам дека. Исто, зависи Загребска. Кои генерации се, меѓутоа точно така, ние ден денеска. Загребска школа. Да, точно, да, тоа има вистина во тоа, бидејќи мислам дека. И многу се гордеат со тоа. Да, вистина, па да, тоа не беше само завршување и земање диплома на некој факултет, мада и тоа беше тешко тоа време, бидејќи беа некои други критериуми во однос на сегашните школи. Меѓутоа, таму во повеќе димензии ве ствара како комплетна личност. Значи, они ве учат да вие студирате цел живот. Не да вие си ја земете дипломата, ја завршив ово и завршив со учење. Животот е цело време учење, бидејќи цело време си имаме промени, измени, секакви. И така, во социализмот, да, образованието било... Мислам, сметам дека беше, имаше некои други вредности. Токму тие вредности ги нема во денешно време, за кои мора да се потрудиме сите субјекти да ги смениме, односно да ги вратиме вистинските вредности. Благој Бочварски е во Штипското студио. Социјалдемократски сојуз, второ место, трета изборна единица. Добро вечер. Добро вечер и од мене. Поздрав до сите слушатели на... Имате ли коментар на ово што го слушнавте од нашите гости? Па не, единствено посакувам да имаме една фер борба, фер кампања со сите политички партии, вклучувајќи ги овде и македонските, албанските и сите останати политички партии, бидејќи е предизборен период, веќе средина на кампањата. Посакувам да имаме успешна кампања, фер кампања и да победи правдата во Република Македонија. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. А вази, вашата коалиција, нели, имаме се две работи што можеме да ги кажеме. Едната е тоа тезата со која што настапуваше Зијадин Села и Движењето за реформи е за бинационална држава. Точно, а не федерализација. Да. Значи, а втората теза... Не е употребен тој термин, дефинитивно. Втората теза што ја слушавме од челниците на унитети е еднаквост на сите разини. На сите нивоа. На сите нивоа. Значи, потполна еднаквост. И... Предпоставувам дека тоа е заедничката платформа и дека зборувате, да, за бинационална држава. Точно, да, бидејќи со еднакви граѓани на сите останати. Точно, да. Значи, албанскиот граѓанин да биде ист со македонскиот граѓанин, што сметаме дека доаѓа фактички во моментот преамбулата, кај што само тука се спомнуваат албанците и пишува дека граѓаните на Македонија се граѓаните од македонска националност и граѓаните од албанска, турска, бошнечка националност. Така, сега е со делови од народи. Македонскиот народ и делови од албанскиот народ. Да, што живеат во границите на Македонија. И мислам дека тоа го прави тој проблемот, односно го одвојува како некој еден народ да си има некои дали поголеми права или привилегии. А сега, ако два народи, значи, се одвојат, другите... Сигурно дека другите ќе бидат представени процентуално во однос на албанскиот и македонскиот, зависно од општината каде што живеат, бидејќи тука си имаме во платформата планови како таа да се развива и како да се подели. Значи, да имаме општини кај што ќе се вратат дел од даноците, да имаме општина кај што ќе се бира председател, градоначалник од самите представници на
исто како што е средено со парламентарците во парламентот да бидат во општината советниците или не знам принципот како веќе се на Бадентер да се употребува. На тоа се на Бадентер или... во некои други случаи, пример во случај на избирање на председател на држава или на председател на или на председател на собранието или значи тогаш пошто сега го имаме со смената на законот имаме значи негде ка 370.000 гласови кои ќе бидат скоро сосем доволни за бирање на председател. Тоа значи дека во случај председателот може да биде одбран од страна на македонските граѓани и во тој случај тој да ги представува само ниви. Тогаш тоа ги има до тај конфликтно позна ситуација кога тој председател сметаме дека не ги представува сите граѓани во Македонија. Значи, бази, ние, само малку да ве подпрашам. Ако го смениме начинот на бирање, само да го завршам. Во парламентот се бира. Да, во парламентот, со тоа што две третини од парламентарците ќе бират, односно 50%, над 50% ќе бидат парламентарци што ќе гласат, а што се вон мнозинството, во тој случај да се одбере председател и тој да може да биде и албанец, зашто да не. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Да ве попрачам, велите бинационална држава, тоа подразбира дека државотворноста нема да му припаѓа само на македонскиот и на албанскиот народ. Нели со тоа, кога има два субјективитети, нели е тоа некакво воведување на мала врата на можност за создавање и територијални субјективитети? Нели сметате дека може би ете тоа е тоа што ги плаши со граѓаните македонски? Ја мислам дека никој не треба да се плаши, ја мислам дека не е тоа некој наше како да го кажам, дека не е иновативност, дека ние нешто сме смислиле. Ја мислам дека е тоа потреба на Република Македонија, бидејќи ние некако буткаме проблемите, значи за потребите на сите граѓани што живеат во Македонија, за да ние во некој случај, кој што имавме случај, да си направиме некои наши помеѓу нас меѓуетнички конфликти, за да го подигнеме рейтингот на едната или не другата партија. Во минатото имавме повеќе такви ексцеси од страна на ВМРО, во секој момент кога имаше проблеми, дали или сакаше да го одвлече вниманието од разните проблеми во економијата или социјалата, они си ствараа некој така меѓуетнички проблем, да што еве произлегува, ви кажав, од баш сосема тоа неоднаквоста на албанскиот граѓанин и македонскиот граѓанин. Исто така ствара проблеми и буџетот. Значи буџетот, дело што се... Ќе зборуваме полесна... Да, добро, сакам да кажам дека сите проблеми надолу, значи почнуваат од средување на ова горното што го кажавме, па после понатака си одиме... Бучевски, термините федерализација не ги користат албанците. Сега пред малку баш за тоа зборувавме, односно за тоа зборувавме, користат термини редефинирање, да, еднаквост, поголеми права, да, равноправност. Национална држава. На што мислеше Заев која зборуваше во странство, која зборуваше во Прилеп, повели? Павак, председателот на Социјал-демократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев единствено и во оваа кампања, пред оваа кампања, зборува за еднаквост во делот на економијата, за повисок животен стандард на сите граѓани и токму за тоа треба да се бориме. Да бидеме сите еднакви и при полнењето на буџетот и при користењето на буџетските средства. Така што граѓаните на Република Македонија мора да бидат еднакви пред законот. И македонците, и албанците, и турците, власите, ромите, бошњаците, сите останати граѓани во Република Македонија. Инаку, она што е наметнато од кујните на ВМРО-ДПМН е изразите федерализација, називите федерализација, кантонизација и така натаму, кои што никогаш никој од Социјал-демократскиот сојуз не ги спомнал, ниту ги коментирал, ниту зборувал за нешто такво во Република Македонија, а единствено зборуваме и се бориме за економија, за Македонија еднаква за сите граѓани. Уставот на Република Македонија е јасен. На вашите, на луѓето кои што дебатираат со вас ова емисија, тие изразуваат повеќе видови на незадоволство кај албанците. Не е само еднаквата распределба на буџетот, инфраструктурата, во образованието, јазичните права и така натаму, и така натаму. Како смета Социјал-демократскиот сојуз дека треба да се адресираат овие прашања?
Много е едноставно. Веднаш после 11 декември ќе видите дека кога ќе почнеме да зборуваме, да разговараме за економијата, за подобрување на животниот стандард, никој повеќе нема да го интересира ниту федерализација, ниту кантонизација, ниту бинационална држава и така натаму. Имаме анкета на оваа тема. Јубе Бошковски, Обединети за Македонија од коалицијата ВМРО за Македонија, и Драгана Киприанова од коалицијата за промени и правда, конкретно Драгана Киприанова е од Демократскиот сојуз. Ноќен експрес на канал 77. Не, затоа што не знам кои ингеренции ќе остават на македонскиот блок, ако сите ингеренции за државата бидат на така наречениот албански блок, по споредба на така наречениот македонски блок. Ние, како коалиција ВМРО за Македонија, не сме за блоковска поделба. Тие времиња се времиња од минатот. Ние сакаме просперитетна, напредна Македонија, модерна Македонија. Македонија на квалитетни луѓе, Македонија не на луѓе кои ќе ги делиме по етничка основа. Ние сакаме конечно Македонија да ослободиме од тие поделби. И само заради тоа не. Што денеска Македонија во 21-виот век да размислува дека треба председател на собранието да биде, на пример, македонецца не може да биде влав, на пример, или не знам, не може да биде србин, па се случувало во историјата, дури во Југославија некогаш да бил председател на собранието албанец. Ние, нас не интересира во овој момент и нема мене како политичар и како политичка партија, не ни интересира тие стереотипи кои денеска ги поставуваат предизборно албанските политички партии од типот, дали би коалицирале со некоја од албанските партии по тие услови. По тие услови не. Македонија треба да има квалитетни луѓе, да има луѓе кои на вистина вредат, а има такви, за да вршат одредени значени државни функции. Македонија, додека размислуваме со тие стереотипи дека треба да се делиме на албанци, македонци, а не на квалитетни луѓе, до тогаш просперитетот на Македонија ќе биде многу доведен во прашање, што де факто и денес состојбата во нашата држава. Нашиот став, коалицијата за промени и правда, предвоена Демократскиот сојуз, дека прашањето за употреба на јазикот е уредено со уставот на државата и со серија законски прописи кои ќе резултира со промените внесени со укритскиот рамковен договор. Второ, нашата главна цел и силни заложби се граѓанско општество, солидарност и толеранција. Значи, Македонија е држава на македонскиот народ, во неа треба да се обезбеди граѓанска рамноправност, траен соживот на македонскиот народ, албанците, турците, вбасите, румите и со сите други националности кои што живеат утека Македонија. Значи, таа е и ќе остане унитарна држава. А си останато, процен ни е спекулација на волеачките гарнитури, кои што уби спекулацији се користат како се единствен метод со кој што ќе настојуваат да се борат против нас, бидејќи веќе немаат некои други аргументи, како ќе убедат народот да излезе да гласа за нив. Значи, Македонија е унитарна држава, а прашањето за суживот, зарамно немање веќе отсутство на било каква поделба на граѓани од втор ред, нова ниво на демократија која што треба да го вратиме, сметам дека не треба да представува отворено прашање. Значи, ова е уредено и со уставот и со серија закони, а прочен и цели по овој измена период ни покажа и кај македонските граѓани и кај граѓаните од албанската националност, дека преку образование, преку градење суживот, преку јакнење на равноправност, чувството за солидарност и толеранција, на вистина можеме да создадеме и да ги јакнеме гарантиите за таков суживот. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Ако има нешто што вака би било хайлайт или нешто што би сакале да го истакнете во вашите економски програми. Еве, социјалдемократите нудат 16.000 денари минимална плата, субвенции за големите бизнисмени и така натаму. Кои се работите, што ги нудите вие? Платата колку ќе биде според вас? Вашата понуда, ако победите? Па, најверојатно,
Тоа ќе треба да биде усогласено со македонскиот партнер во власта, во случај да бидеме во власт, нели, не може ние да дадеме некој податок, некој други, нешто друго, така да нема да се пуштам во кажување на цифри, затоа што лично не знам. Меѓутоа, проблемот на миграција на младите, значи на немање некаква перспектива во земјава, е проблем што ги засега и албанските и македонските граѓани. Значи, мора потитно да се фатиме со во коштет со проблемите, односно да се најдеме начин на тоа како да ги задржиме. Тука мислам дека спаја и реформирање на образовниот процес, значи знаоѓење некои други форми на оспособување на тие млади, со кои, нели, во случај на грантови што државата би ги дала, би можеле да отворат мали предпријатија за во подолг период да ги враќа средствата и така натака. Значи, повеќе начини и методи за да ги задржиме младите, да не ни заминат. Имаме некој податок од 500.000, може го спомнав и преска, заминати, значи и да цели семејства, не само млади луѓе, и да ти дури постари луѓе, ако се најдат некаде себе си. Така да мора да се посвети посериозно, да се анализира од експерти, значи од економски експерти и може и правни експерти, како да се изнајде начин да ние почнеме да чекориме кон подобрување на економската ситуација. Сега си имаме случај, колку што има видено, 52,9% од младите не ни работат, над 50% од семејствата си имаат само 100 денари, значи, по лице, што значи дека сме, може би, најсиромашна земја во Европа. И мислам тоа кажува се. От страна инфраструктурата, како стоите вие со тоа, со оглед на тоа што на Бочварски тоа му е специјално според пресконференцијата или според семејниот? Јас сепак би сакал да останам во областта на економијата, многу кратко, ако треба и со цифри. Нашата коалиција се залага за економски и функционални институции. Пред се насочени сме кон микро и мали подршка на микро и мали предпријатија, односно во нашата платформа е предвидена подршка и за жени предприемачи со грантови за подршка од во износ од 100.000 денари за основање на микро предпријатија. Исто така покривање на трошоците до 50% на занаетчиските компании, тие што ќе основат микрокомпании, и исто така подршка до 120.000 денари за младите кои што сакаат да основат компании, пред се во областа на IT и технологијата, пред се во смисла на создавање на услови и инфраструктура, каде што треба само интернет и компјутер и човекот може да ги имплементира, еден млад човек, своите вештини и да создаде некој виртуелен проект. Имате програма. Само треба да ја форсирате повеќе. Да, слушаме. Плюс, би сакал само накратко да напоменам, имаме и многу конкретен проект кој што се вика Кораб 2025, каде што се предвидени конкретни проекти во областа на Западна Македонија, односно и инфраструктурни и развојни проекти. Бочварски, во Западна Македонија, кои ви се проектите? Па вака, најпрво ни сакам да се инфраструктурата вратам, кратко само да кратко само да се вратам малку наназад, бидејќи дали може да се каже дека не се соодветно поврзани, е пакетничкиот момент аспект да го употребиме инфраструктурно, различни етнички или комплицирано е од истокот на западот да појдеш или обратно, така. А тој коридор 8 веројатно треба. Вака, само еден краток коментар во однос на слободните зони кои што преска беа спомнати од моите соговорници, апсолутно вакви слободни економски зони, со вакви слободни економски зони нема среќа народот и граѓаните на Република Македонија кои што живеат овде. Слободните економски зони не се формирани ниту во многу други градови низ Република Македонија, меѓутоа таму каде што ги има даваат мизерни услови на работа и мизерни плати, така што претходниот одговор дадов еден краток осврт како ние тоа ќе раздвижуваме економијата и домашните компании со 140 милиони евра подршка на домашните компании во однос на за да отворат нови бизниси. Во однос на инфраструктурата можам да кажам дека направивме една 10-годишна стратегија за пат на инфраструктура во Република Македонија, која што ветуваме вложување во вредност од 3 милиарди евра за изградба на патишта и реконструкција на патишта во Република Македонија.
Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Еј, вашите карикатури, за да завршиме. И видовте коментар. Гледачите на нашето радио ќе може да ги видат карикатурите на YouTube. Ние само да се поздравиме. Да, како фудбалери изгледа може. А, еве. Да. Добро изгледаат нашите гости. Мислам дека ги има погодено овој пат. По своја да не ми личи на политичар, ама тоа пресега. Карикатуристот Андонов така е. Тоа во денешно време може да биде предност. И Бочварски малку постра ми е направен тука. Ако можам добро да забележам. Бочварски така, во право сум. Да, да, веројатно да. Не знам, ќе кажат другите. Благодарам што бевте присутни вечера. Благодарам на тие што не дојда. Ќе ги викаме и понатаму. Тоа ни е работа нас, бате столе. И нив име работа да бегаат. Наши гости беа Петрит. Наши гости вечера беа Орхан Муртезани од движењето Веса. Со нас беше нели како представник на коалицијата која што стои зад или пред движењето Веса. Со нас исто така беше Бујар Абази како представник на Алијансата за албанците, коалиција на движењето за реформи во ДПА, Унитети и НДП, и Бочварски од СДСМ носител во изборната единица 3. Второ место во избор. Второ место носител е Јупчо Николов. Така, така. Ова беше се дебата ќе имаме во сабота од 10 до 12 часот во емисијата Стадион и во понеделник во Ноќен Експрес исто време 21 до 22:30. За мене толку потребни, секој ден се исти, а сепак се посебни. Зборови обични, меѓу нас искра, верувам јас постои. Ајде веќе покажи. Кажи се. За мене толку потребни, секој ден се исти, а сепак се посебни. Зборови обични, меѓу нас искра, верувам јас постои. Хајде веќе покажи. Кажи се. Ти мал'ку љубов, пробај барем покажи ми. Зверема, весма не тече.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Кубовска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камери и монтажа Трајче Гогов, Кирјан Донов, аудиомиксер Зоран Листовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, промо он ер, оф ер и дистрибуција на содржини Виктор Гаврилов, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицеска, продукција Радио Канал 77, Радиовизија, ноември 2016.